Собраниският спикер Јован Митрески најави дека ќе го дополни дневниот ред за утрешната собраниска седница со предлог измените на законот за патни исправи, кои ги поднесоа пратениците од ВМРО-ДПМН. Дали ќе добијат поддршка од мнозинството зависи од пратеничките групи, вели Митрески, но и според него ова не е решение. Според информациите кои што ги добивам цело време е дека тој закон нема да ги реши проблемите, дека е спротивен на членот 118 од Уставот во смисла на тоа меѓународните договори дека се дел од внатрешниот правен промет и фактички дека не може да се менуваат со друг закон, така да конечната одлука ќе биде соопштена тека на денот. На ист став се и од СДСМ, координаторот на пратеничката група Мартин Костовски, вели дека нема да поддржат вакво законско решение, кое според нив се коси со Уставот и Преспанскиот договор. Со вака предложен закон, ние имаме конфликт со Преспанскиот договор. Ние имаме конфликт со непочитување на Уставот, односно членот 118 од Уставот на Република Северна Македонија. Меѓутоа, ова не е решение и пратениците на Социјалдемократскиот сојуз, како луѓе кои што ги почитуваат позитивните правни прописи на државата, нема да подржат сето она што е во спротивност со Уставот и во спротивност со меѓународните договори. Во меѓувреме сличен предлог за продолжување на важноста на пасошите до нивниот рок ќе поднесат и пратениците од ЛДП. Кога тој би бил ставен на разгледување не е познато. Предложените дополнувања се насочени кон унапредување на патните исправи и дефинирање на јасни правила за државјаните на земјава, при што ќе се овозможи непречено движење на граѓаните надвор од границите и повторно враќање во истата со поседување на валидна патна исправа, односно патна исправа која содржи печат на Република Северна Македонија и важи до истекот на рокот на важноста на тој документ. Во моментов има околу 600.000 граѓани чии пасоши не се заменети, а од нив околу 100.000 веќе се фотографирани и чекаа да им бидат изработени. Министерот за внатрешни Тошковски најави дека месечно ќе може да се изработуваат околу 75.000, со што до крајот на годинава би се завршил целиот процес.